Утренска на Телма продолжува понатаму во своето денешно издание и се разбира со она што секогаш го имаме, а тоа е обрекот на денот. За сите кои што не следат од почеток, најавивме дека денеска со нашата Емилија Спасовска-Мојстовска, нутриционистката која што ни доаѓа и редовно во кујната на Телма, на утринската, правиме секогаш вкусни и неодоливо вкусни рецепти, но и она која што практично не е потребно во тој одреден период. Е сега, периодот кој што ни се ближи, поточно еден од најголемите христијански празници, а тоа е Великден, како завршуваат великденските пости на крајот нова недела, па и празнувањето на Великден и се разбира она великденска трпеза која што секој од нас си ја замислува и прави на различен начин и од година во година сакаме да имаме нови великденски рецепти, па еден таков ќе ви дадеме денеска заедно со Еми. Емилија, добро ни дојде. Добро ве најдов, благодарам на поканата. Како и секогаш убаво се чувствувам тука со оброкот на денот, наменски, значи на за великденската трпеза, еден предлог салата кој што верувам многу мина ќе им се бенди со рецептот и ќе го пробаат. Така да одлучив да направам таа протеинска великденска салата, намаз од граф и еден десерт. Добро, секогаш имаме еден плюс рецепт кој што исто така е верувам добреден за сите домакинки, за оние кои што обожуваат да готват, но и за оние кои што сакаат да си пробаат вкусни работи. Денес имаме протеинско великденска салата, тоа значи дека е нешто кое секако можете да го имате на трпезата, но може и во тие празнични денови да се конзумира, нели? Со оглед на тоа што има доста состојки кои ќе ги вклучиме и ќе видите на кој начин ќе може да си го запишете рецептот, па ќе почнеме со ред и пропратно, нели, оние совети и препораки кои вообичаено во овој период ги споделуваме за нашите гледачи, стручни, од нутриционистички аспект се разбира, за тоа како и на кој начин треба да се внимава кога излегуваме од великденскиот пост, особено за оние кои што го постат целиот пост, и потоа, нели, сите оние вкусни јадења кои што ги има на трапезата, на кои што не можеме да одолееме, ама да не претираме. Ете, тоа е пораката за сите. Значи, постот е духовно, телесно, нели, прочистување, а воедно и прочистување од храната која што е од животин потекло, едно олеснување за нашиот организам. Секако потребно е да се пости. Значи и сега стана некаков тренд постењето и елиминирање на таа храна од животинско потекло, меѓутоа и мислите, нели, на убавата мисла и енергија секогаш е во склопот на тоа постење. Она што сакам да го напоменам, значи тој пост додека трае толку недели, многу е важно како влегуваме и како излегуваме во тој пост. Нели, треба и правилно за време на постот да направиме оброци и балансирани да не бидат оброците иако се од растително потекло. Меѓутоа, кога доаѓа, нели, завршува постот, е тука не треба да се сгреши многу, бидејќи може да се појават и дигестивни проблеми и потешкоти. Така да, она, влегување и излегување во постот треба да биде адекватно. Значи, не треба да претераме со месо, со јајца, сето тоа да биде етапно. Ако внесеме млечен продукт, значи, ако внесеме јајце или месо, тоа да не биде се наеднаш и веднаш, затоа што како да одвај да сме чекале да излеземе, нели, од тој пост, па си да јадеме од животинско потекло во еден оброк. Така да, балансирано, нели, секогаш кажувам и стојам за тоа и така да биде и сега. Да не ја научиме лекцијата во пракса. Ние ја учиме лекцијата, ама само подсетуваме. Значи, многу мина знаат веќе како си ги прават оброците, како ги правиме, нели, храната која што ми ја препорачувам, кога е постна, кога треба да се вклучи риба, кога без масло. Се е тоа толку лесно и толку едноставно. Си има и физичка активност, мирен сон. Значи, едноставно е олеснување. За да немаме после постот тегоби, дигестивни, несоница, нели, потешко да се вари храната кога сме мешале на мирници, односно кога сме правеле микс од тоа што треба и што не треба на трапезата кога ни е вклучено се што има, нели, како велат, од пиле млеко. Така да, тоа сакам да биде еден апел, а верувам дека и луѓето тоа го практикуваат и знаат дека не е тоа така. Дури кога немаме пости, нели, самите одредени луѓе си постат среда, петок, нели, одредени денови во годината, така да се тоа постење треба да не научи
што од храна треба да вклучиме и што не. И да им одолееме на оние искушенија кои што ги имаме постојано на трпезата. И начинот на кој што го правиме тоа, балансот и комбинацијата секогаш на една храна со друга. Да. И сега, затоа одлучив да направам протеинска салата, која што руска салата нели е популарно, кажано, и веднаш кога доаѓа нели Великден и Божек и таа салата со кифличке. Да. Јас малку ја модифицирав таа салата. Во оваа чинија има златна мешавина, морков, нели грашок. Морков, да. Така, и додавам значи месо предходно сварено и исецкано и се додава во пилешко. Пилешко. Добре, така, веднаш. Добро. Со тоа што во оваа мешавина ја додавам и пилешкото месо се додава малку. Ставаме сега за да направиме нели каскадно и полека, да, и редоследно. Добро, ако се тоа завршува на едно убаво место, се измеша, да има, така. А редослед? За да има, та извини, за да има посебен шмек, па исто додавам и кисела краставичка. Да. Па две кисели краставички се доволни. Вака, за да може убаво да го забележи тоа и нашата камера. И ова е комбинација која што е нели не карактеристична од она која што, како што кажа, ја знаеме или стандардна руска салата, но овој пат правиме салата која што има се што не е потребно да има во еден оброк. Така, значи, протеините не се потребни, како градбена единка, протеините се и тоа како потребни да ги имаме. Дали оние луѓе кои што имаат по-јака физичка активност или не, како и да е, нас ни треба да ги внесеме во текот на денот. И затоа оваа салата е еден оброк кој што навистина не држи сити и воедно самиот микс на оваа салата не ни прави проблеми по тешкоти. Значи, лесно е за варење. Секако, имаме додадено месо, ќе додадам и печурки, и тоа е протеин, и месото, и златната мешавина салата. Дури не мора предлог салата, како што често на моите клиенти им кажувам, нели, од главното јадење и плюс салата, цвекло, морков, зелка или било која сезонска салата, тука го има тоа варево застапено, така да може во една чинија од 180 до 200 грама да го задоволи количеството, односно тој оброк на денот. Така, нели, како и емисијата. Да, како и нашиот оброк на денот, каде што секогаш даваме вакви предлози. И се од ова што можам да го забележам, и од разликата на тоа што велиме, класично го знаеме да се прави со оваа златна мешавина руска салата, тоа што додава нели мајонезот, кој што е карактеризиран, во овој случај ние такво нешто немаме. Епа, тоа го оставим имаме за крај да го кажам. Да го целата мешавина е иста како руската салата, нели, плюс минус состојки кои што се одзима, тоа е по вкус на домакинките, нели, ние обично ги правиме руски салати. Ако има некој домакин, нели, слободно нека го предложи рецептот на салата руска, ама во здрава верзија. Епа, тоа е денеска, тоа е мојот предлог. Се е исто на мирниците, не може више да измислуваме, така? Така е, само да. Што може да модифицираме. Да. Майонезот, нели, како и сита, треба да се оттргне од овие микс на салати. Ако не можеме веднаш да го елиминираме, тоа што треба да биде нели постепено. И можеме и веднаш. Постепено нема. Или сега, или тоа се само оправдување. Така. Секога се тие оправдување. Да немаме оправдување, ја вака мислам дека добро е. Добро е, да. Да. Ето, за да ги направам ние другите рецепти, па затоа и малце и побрзо. Да, јас можам да ти помогнам тука. Не треба да ми помогнеш, Ивана, и пости. Жал ми е што нема да можеш да пробаш од оваа салата, меѓутоа следно секако дека да знаев дека постиш, немаше да направам ваков тип на салата, меѓутоа тоа не си само ти гледачите, да, се битни тоа за да. Тоа не е толку важно, така, важно да е дека нели овие денови кои што ни се ближат, се денови кои што ги понуваме со семејството, денови поминати нели дел од денот на убава великденска трпеза, и секогаш сакаме и не младите или децата, па и кругот на семејството да ги изненадиме со нешто ново, а не ете, нешто така што нели досега сме го имале, и освежувањето ќе дојде апсолутно, нели верувам ќе биде едно изненадување за сите. Но она кое што го спомена и ќе го кажеш при крајот кога ќе го ставиме е
грчкиот јогурт, односно павлака. И сега ми издаде, мислев уште печурките само да ги не, не, јас не зборувам понатаму, тоа ти ги кажеш, не го сакам, сакам да кажам дека тоа е она кон кое што на крај се трибаше, водиме. Требаше да ти дадам работа печурките, да работам, да не зборувам. Да ги сеткаш, да не ме издаваш на крај. Значи, се е исто. Има нешто што треба да пасирам, знам. Графчето ми рече дека треба да ти спасирам. Ти треба да уживаш во оброкот и да гледаш. Жал ми е што не можеш да пробаш, како што кажав, ама следна прилика ќе биде тоа. Значи, ставивме златната мешавина, мисото, така. Ја исцекавме билката од јајцата, киселите краставички и сега ги сецкаш печурките. Така, и со тоа што билката е исцекана, додадена е тука, жолчката ќе искористиме. И сега, тоа ќе видиме како подоцна. Така, не подоцна за една минута. Мислам дека и помоца од тоа. Велике, ги научив секундите и минутите со гостувањава, а више се во секоја секунда и минута да биде точно на време. И тоа ми е од корист за менеджирање на другите обврски, работата и сето тоа. Искуството си го прави својето, тоа така се вика. Така. И сега? Сега. Имаме три жолчки, бидејќи ставивме три белки. Добра. Не се доставени, тоа ќе го направам подоцна. И пасираме, само ми треба јулушка една. И ги пасираме јајцата, жолчките. Во слободан простор тоа да можеме да го забележиме. Така. И ќе ставам една лажичка сенф. Тоа е во ова смеса, грчкиот јогурт, сенф. Добра. Може и малце повеќе да се додаде, ама ќе видиме. И убаво пасирано жолчка од јајца. Ја додаваме во ова смеса за да се добие кремаста структура. Добра. И сето тоа треба убаво да се убаво да се промеша. И сега дека тоа го мишеш, може да искористиме уште малку од времето, па да позборуваме за она кое што најчесто сите го правиме за Великден, покрај тоа што голем дел од нас оживаат во вапцањето јајца, што е нели традиција за Великден и се разбира секој на свој начин. На чукањето со јајца и нормално потоа јадење јајца. За да не се претера, најчесто тоа може да се случи, свесно или несвесно, колку и од така баш нутриционистички совет би било добро или докаде е границата да во денот можеме да изедеме? Ја имав едно истражување и едно предавање за јајцето. Значи, тоа е најефтиниот протеин и јајце кое што ги има сите нутриенти кои што може да ги задоволиме во текот на денот. Значи, во текот на денот може да се изедат две јајца до три. Нели, во зависност од здравствената состојба, меѓутоа и оние луѓе кои што имаат холестерол, триглицериди не влијае директно самото јајце на тоа. Сепак комбинацијата така, да, може да се направи јајце сварено, нели како и да е, нели фарбано јајце се кршиш и го јадеш сварено јајце, може во предлог салата и марула, рукола, пченка да се додаде, така да не би имало потешкоти. Меѓутоа за почеток, ајде првиот ден едно до две јајца, па после тоа нели како остануваат сите комбинации ни се со јајца, па потоа месото, рибата да не правиме муговет секако, таа и дозволена и за време на постот, нели? Кој што пости со риба, инаку или два дена на за цветници на благовец е дозволена рибата и нели како и да е, сакам да кажам дека разумно комбинирање на јајцата, еве за почеток може да се две јајца, нели каде едно таму и две, меѓутоа да не се претера со поголема количина и во предлог да има секогаш салата. Така е добро. Ова е таа. И на тоа се потсетивме. Така. Таа фина структура што треба да се добие и за да биде миксот целосен и навистина е превкусна оваа салата, се додава во самата мешавина. Може би малку имаме тука ставено, затоа што ставивме поголема количина од останатите работи. Да, и може би ќе треба да се додаде, за да има треба да се додаде, да. Комбинација на да има соодност како што треба, да не биде ни премногу суван и да има премногу нели соси. Тоа веројатно домакинките ќе го знаат и од око да го да го направат. Така, мислам дека и ќе направиме. Да, ќе направиме. Е, сега ептен да не се сосот треба. Да не се изгуби, ќе треба да се додаде. Меѓутоа еве само за да покажеме, ќе направиме све што треба максимум, нели? А потоа ќе додадеме и мислам дека е добро. Да.
Добри, потоа верувам ќе го зачиниме со сол или со црн бибер, кој како сака и кој како милува, тие се зачини кои што нели дополнително и дополнително се додава. Ти само изрази желба, биберче. Да, ете имаме малку и сол ќе додадеме затоа што и месото не беше посолено, самата е неутрална, па малце треба шмек, знаеш, јас не додавам нешто многу солно, доколку оние луѓе кои што сакаат да додадат што може да се додаде. Сол е 2 до 3 грама во текот на денот, секако не е потребна, меѓутоа поголема количина на сол знае да направи врзување на вода и задршка на течност, okay. Така да тоа треба да го имаме во предвид. Имаме во предвид, да. Секако. Еве јас што малку ќе ја промешам салатата, мислам дека може би уште многу малку треба, може треба? И не, ако е така, мислам дека тоа ќе биде. Ова ќе биде ќе биде доволно, да. Сосема доволно ќе биде, бидејќи мислам дека како сме ставиле од око, од око се е од око. Излезе баш онака како што и ама не на лазе окото, таман си ја. Да. И сега, и сега како? Престојниот пролетен период, откако нели и великденските празници ќе завршат, и периодот каде што се подготвуваме за лето, најчесто оние кои што... Значи, јас секогаш и кажувам и повторно, исто ќе истакнам. Значи, ние во текот на целата година треба да се храниме здраво и избалансирано за да го одржиме имунитетот, затоа што и на пролет вирусните бактериски инфекции, во текот на летниот период се стомачните вируси. И сега ги имаме стомачните вируси, тоа ќе те прашам малку подоцна, да не е... Така, треба да се конзумира во текот на ете таков период кога има стомачни вируси. Храна што е полесна, супа, чорби кои што се лесни и се додаваат нели во самата зеленчукова чорба која што е направена од базни намирници, морков, целер, башканат или зависно од комбинацијата, да дадеме на организмот електролит, да не дозволиме да дехидрираме како и да. со повраќање или диареи, оние симптоми кои што ги дава стомашниот. Значи потребна е пробиотик, значи етапно од малку нели малку по малку воведување на таква храна со цел да го закрепниме организмот. За жал, тоа е, меѓутоа супата мора да се вметне како водата, течностите, чаевите, чајот од нане, матучина во зависност од возраста, нели? Каков чај може да се додаде и полесна храна, нели, како и да е компирче, морковче и така натака. И тие... Значи, во текот на целата година да го одржиме имунитетот, бидејќи има многу луѓе кои што имаат здравствени состојби, состојба како анемија и ред други работи или хормонален дисбаланс, па и болести. Така да, во текот на целата година. Така, и сега бидејќи имаме уште нешто, дека сега кога не имаш предлог плюс, имаме уште многу малко време. Уште многу малце време. Ке го искористиме времето и ова да не ни се стврдне, бидејќи го топавме. Така. Значи, да видиме што го следно ќе искористиме овој дел. Салатата ни е готова и тоа е тоа, и вака треба да изгледа и несомнено дека е вкусно, иако не можам да пробам, но веројатно да, и по мирисот и по изгледот и по комбинацијата нема промашување. Нема утка. Така. Да. Значи, исто искористивме грчки јогурт. Ставаме, бидејќи цела количина ќе ја земеме од путер кикирики. Добро. И затоа земав со исто течинивче. Мешаме. Добро. Некој сладко блак вкус, значи тие што сакаат да пробат за пробање. Ова не е предлог десерт. Ова е десертче. И луѓе кои што имаат инсулинска резистенција, оние кои што нели се ограничени шекерите во текот на нели денот и треба да внимаваат за внесот, за да не скокаат гликемиските единици, гликемиите. Ова е исто предлог оброк. И сега ге звенцето со топено, имаме стопено чоколада. Топено чоколадо. Со кокосово масло. Со кокосово масло, тоа е 70% чоколада од какао. Го додаваме, ова сега ќе се стопи и ќе дојде како плочка, како што ќе се крши. За да стигнеме до вистинскиот нели вкус. Ова би било нешто како домашен природен пудинг? Или како, има некоја име, бидејќи е креација твоја? Така, не знам кое име да го ставиме. Нека биде, со грчки јогурт и ова која ќе се, нели, стврне, ќе се добија убава фина структура и имаме малку оревчиња. И лешници. Кога се има креативност за одредени работи, за да се, нели, прават најразлични рецепти,
тоа не може да е нешто кое што од ваква комбинација нема да биде ништо нешто, нели? Така што имаме уште минута време. Многу, многу, многу малку. Немаме, е па тогаш вака. За да не правиме и бучава, за да може да само да го амбициозно рецептот, така е. Ставаме граф 200. Добро. Ова е намаз, така? Така, намаз од граф. Значи ставаме вака, 200 грама. Добро. Граф може конзерва и сварен. Една лажица таа и две лажици сенф. Бибер, малку маслиново масло, сол. Да. Толку. И сето тоа го ставаме во блендер. Во блендер и самата... И тоа го блендираме и добиваме намаз, кој што можеме да си го јадеме и да си го мачкаме на лепче и може би вака да си го конзумираме. И навистина е превкусно, може на... Имаме веќе како дресинг може, да. Ама на лепче со салата, со рукола, со домаче. Одлично. Така. Го имаме веќе подготвен и начинот на кој што се подготвува или постапката е многу едноставен, ете како што и ни објасними, брзо, ефикасно, практично и што е најважно вкусно, вистинско освежување на за великденската трпеза и она најважно од кое што нели го излекуваме или го ставаме акцентот на ова наше тука денешно твое гостување во нашата кујна е да биде тоа се избалансирано и постепено излекување од великденските пости и нели омрсување празнично онака како што треба, но да немаме дигестивни проблеми. Ето така и потешко ти е. Така е. За на крај ќе ти се заблагодарам и само ќе најавиме нешто што е ново кај тебе, а што секако ќе имаме можност во следните изданија да го презентираме и малку повеќе да се сврнеме на тоа. Така следно гостување ќе има новости, меѓутоа сега кратка најава. Мојата локација е во Кисела вода на улица Итим Спространов на улица мислам спроти Тинекс, Супер Тинекс. Така да имам нови работи кои што сакам да ги кажам следното гостување и нека гледаат. Така е, добро. Ќе се видиме во следна прилика со нов рецепт со сите тие новитети. Ти посакувам успех и се разбира да ги како секогаш што викаме, почитуваме и слушаме советите и препораките кои што ни ги даваат. Така со задоволство, среќни празници, секое е добро. Бидете живи, здрави и чуете се. Така е. Ние тука правиме кратка пауза, а потоа и завршуваме со уште еден интересен разговор.